precizni i navremeni soveti, no i priznanija za odlična izvedba. Мене ме воодушеви на почетокот, кога почна. Емотивно, супер, точно, интонативно, одлично, ќе се сложите сигурно, колеги. Живито во Пат до звездите знае точно да процени вистински талент. Може би токму вие сте следната звезда. Пријавете се на 071 818 233.